ни повторна сте во политика. Што беше мотивот? Зошто Грковска повторно е активна во политиката, бевте долги години во парламентот како пратеник, сега ве гледаме на вице-премиерска позиција? Па, моето претходно политичко искуство како пратеник, три мандати во Собранието на, на Република Македонија и претходно како член на Советот во град Скопје, практички ми го даде искуството за оваа улога денеска, меѓутоа и не само тоа, моето функционирање 10 години надвор од политиката беше на во институции и на позиции кои што директно го тангираат тоа што овој кабинет би требало денеска и ќе го работи. А тоа е процесот на дигитализација на процесите, наоѓање начин за потранспарентно, поефикасно функционирање на системите без разлика дали дали станува збор за приватна фирма или за државна институција. Така да мислам дека има некој природен континуитет во начинот и во обврските што сум ги имала предходно и во тоа што денеска ќе го работаме на позиција. Ја споменуваме и без